sasat me do sledata rubrika. To je ona, početocite na makedonskata zabavna muzika na radio Skopje, toga s televizijata ja nema. To mi se posakate, samo ovako. Dajte da se obideme, da je dolovime samo vo nekoliko minut jedna taj atmosfera, ovdje malo posvetlo. I da gi predstavime togašnjite učesnici, ovdje već ima i mladi novi ljudi. Pa jas bi go zamolio prvo režisera, tako može, da ja pušti jedna fotografija, fotografija kada što sme snimeni vo studijoto na Radio Skopje. Dobro, dajte da gi nabrojime. Pa ovaka, tuka Dragan Čakonovski špato. Što svirete vi je togaš? Harmonika. Harmonika, tuka je i Aleksandar Vaseski. Aleksandar Vaseski gitara. Gitara je toga. Miki Asanović saksofon i klarinet. Slobodan Nikolovski bas. U isto vrijeme beše i urednik na Radio Skopje i mnogo ni toga spomogna. I to beše, na muzičkata redakcija. I to ni beše jednostavno ne hobi samo, nego golem. Najpovijek je doprinesao Dragan Đakonovski i Slobodan Nikolovski. Slobodan Nikolovski pišuvaš i tekstovite. Tekstovi, Dragan Đakonovski i aranžmanite ga pišuvaš. I to je ta ekipa Luge koji stanuvavte u Trinskite rani časovi, odevte vo radioskopije, muziciravte vo živo, ne? To posebno beše. Može li da čujeme nešto od tije vremenja? Može da. Samo jedna melodija, nije na ova tema, će se navratiti na ušte nekoliko fati vo tekotne inicijeta. Povedete. Dalečni mesta, ljube moj roden kraj, vo srce verno sam ja. Ti je dalečni mesta, vo moj otroden kraj, me vikat vo duša vas znam. Bolinja reki i lipa od sve, kraj je dalečni mesta, vo moj otroden kraj, me vika vo srce vo znam. I mislite moj se bezmiren son i kopne poroden kraj. Sokrilja na sonot me nosat kaj vas, kaj sonce to gre za nas. Mečta je to me samo, bo znam to ja, no srce povleče v roden kraj. Ti je dalečni mesta, vo moj otroden kraj, me vika, me vika, znam. Bezmiren son i kopne
породен край. Со крилја на соно ме носат кај вас, кај сонце то грее за нас. Мечтае то ме сам, го знам кога јас, но срце то влече в роден край. Тие далечни места во мојот роден крај не вика, не вика, знам. За првиот секстет на Радио Скопје и за почетоците на македонската забавна музика. Тоа беше веднаш уште 1946 година, а тоа беше дури 51. 51 година, значи 30 години назад, прилично време. Меѓутоа, тоа време им е усечавање на многумина наши слушатели и љубители на оваа музика, особено поради тоа што во тоа време немавне ниту, да речеме, грамофонски плочи, ниту магнитофони. Установа единствен медиј преко кого можеше да се чуе забавна музика. И можам да кажам уште ова дека овој ритмичен секстет кој се појави како едно логично продолжување на сите оние усилби и сите оние обиди што пред тоа престоја со трија, со... Овој, значи, ритмичен секстет почна да продуцира музика странска прво, па потоа и домашна музика од југословенски автори. Колку знам, вие ги пишувавте првите да, текстови? Да, првите текстови јас ги пишував. Аранжманот беше на Драган Джаконовски. И столбот на овој секстет, бидејќи тој ги пишуваше аранжманите и, верувајте, во тоа време имавме многу љубители кои одеа и беа желни да чујат нешто ново, бидејќи ние на тој начин донесувавме се она што во Југославија и надвор особено се продуцираше како забавна музика. И што од техниката имавте на располагање? Техниката во тоа време беше многу скромна, немавме магнитофони, емисиите одеа на живо. Тоа беше вака едно време кога кажав дали немаше техника, немаше магнитофони и одеа емисиите на живо. Тука има и разни анекдотички, така можеш и да и се сгрешаваше и од тоналитет ќе се излезе и така натаму. Меѓутоа сето тоа на извесен начин е дури симпатично, ако така можам да кажам. Јас само на добро знам. Многу тешко беше да се освојува публика во тоа време, бидејќи телевизија немаше. И моравме не само во Скопје, не само по Игранки, неги по сите градови, по сите села да одиме и секој слушател наш, тоа беше плюс за нас и тоа беше единствен начин, за разлика од денеска што може да се сними една плоча или една песна и цела Југославија, односно милиони гледачи да слушат. Е, другар Манич, додека ние се договориме што натаму ќе зборуваме, бидејќи немаме многу време, што ќе одбереме од тие 30 години, да кажеме, да биде сепак една слика за сите тие 30 години, а предлагам да поверете да испеете една песна, тоа е сепак Прегрниме, така се договоривме пред почетокот на емисијава, тоа е од странска продукција, не е македонска, а потоа ќе се вратиме на Жолтата липа, автор ми се чини Драган Джаконовски. Да, точно. Спушта ноќ
gasili ja. Ko toga šon je dni, da sozdam novi sni. Srede ova noć bez jaj, da rečam ne kraj. No kade ke sme dvajca, sred ovoj moj i mrak, produžujem. Kako ne spomnošte, Preska, kakva već je tehnika ta? Okolo 51. godina, 53. taka, snimahme prv pat. I se sjeća magnetofonot togaš, beše žičan. I mnogo ne interesiraše kako će izgleda snimkata. Otidohme vo jedan lokal da čujeme. Kakva golema razlika ima se va tonskava, mislim, produkcija. Togaš сите се смеевме заради тоа што имаше шкрипеше и така. Стане, така се викам, стане. По другари, би сакал да ги спомнеш и оние членови што не се сегали со нас? А, да. Не, тука е Благоја Чешларов, па нема? Труба. Да. И... Мирак Исаевовски. И Нино Ципаш. Пара на работа сам со Нино Ципаш. А пејачите, да не испадне, дека немало пејачи, имало пејачи и Любка е тука, Постолова и Велко Трпчевски, за жал Боби Автовски не е повеќе тука. Христо Крстевски е покасно. Не спирова, тоа е некаде меѓу двете генерации се чини. Посебно за Боби Автовски, оно што направи Боби, да кажеме така наречени бум во Југославија. Тоа е композиција Жолта Липа, Драган Джапоновски. Криви се сипе, ветрот носи златен листобран. Негде сама стои една липа, како спомен тажна душа збран. Есен, брег собранови се гали, лисје чека зрак од облак бел. Место песна шуми ветрот пала, може бара бакнеш неши врел. Стои така стара една липа, долго ципе и сипе, сегле барам една рака, поглед
što sakam. Esen se osivilo, se splelo, prolet mina, mina, leten den, nego zgina, ljubov jedna vrela, ta živ lis je žolto kako plen. Stoji taka stara jedna lipa, dolgo cipe i svipe, segde bara me na raka, pogled nežen što ljubi, što mu saka. Dodaden ušte toa deka toa beše jedan stožerena osnova od koja ponatamu se razvija da rečemo muzičari Ize Tasanović stana profesionalen muzičar, Blagoja Češlarov isto tako stana profesionalen muzičar vo orkestar, Dragan Đekonovski naš prv dobar, odličan i poznat dirigent i aranžer, poznat u cela Jugoslavija. I a vi je urednik? Ja otidov na redakcijata. Aleksandar Vasovski stana lekar, se otkaže, ako mislim, ode na profesionalna orijentacija u ta smisla. I eto, to je ovakva jedna situacija koja nastana posle toj ritmički sekstet. Jaz bih spomenuo jedan kuriozitet i ujedno da ga opravdam moje to prisustvo ovdje, bidejki ja sam malo pomlad od ovije druge, kolegi, da rečem. Prva ta pesma što čufme pred otprilike polovina čas i nešto pojeke, Dalečni mesta, popravo je snimena včera, može bi malo nevjerovatno zvuči, no istinita. Matrica Češljarov je odsutem v opatija službeno, jaz snimim mesto njego. I to je, jaz kao da se izrazam profesionalni muzičar. Posle 20. godine dobro. Da, ne da je sosema, nego odlično, ja kao profesionalni muzičar možem samo da rečem da im se divam novije luge, posle 30 godini vlagat u studio i na vistina zboram iskreno, bez nikakvih problemi, tako reći, se snimi pesmata ad hoc, što se veli, tako da stvarno se divam i bez vraćanja, bez ništa. Drugar, ja vi blagodaram, se bliži 19 časov i 15 minuti, tamo je već kraj na emisijata.